Чекай. Дзърн, дзърн. На точак, на точак, на точак, македонски народе. Добре. Айде ти паркирай го тамо и аз тук. Така е, тук да го паркираме. Малко добре. Обратно направят това. Вили Дарко, Вили во негова висина. Јас и Дарко, баги сме, вероятно. Разлика. Буниме по скупските коловози. Дарко е планински, така? Не, хибрид. Не. Мешавина е. Мешавина е? И за оф, и за... И за низград, и за планина. Да. Затоа така взел специално. Си има амортизери. Добре. Айде, Марче, те нимал кадар, па те чекам да дойдеш. Йоле, да се. Здрава. Добро утро. Ја видовте лапинката онде што стои од минатата... Минатиот мај, мислам дека така беше некаде на почетокот од нашата сезона, не бевте гости. И денес многу се радуваме што има минус малку за нас, требаше туртичка да ви донесеме заедно да дуваме свеки, ама му рекох на Марко да пушти една хепи бърдеј пак и спееме заедно. Спееме на крај, на крај. Бидејќи во среда имате 5 години. Да, честитки на вистина за 5-те години. Фала ми некој се врати. Како ќе му дадат 5 години, 360. Ја да 800 и нешто отприлика денови како пулсирате во копи. Добар се математика отприлика. 61-ва критична маса. 61-ва критична маса. Ние со Цеце многу често нели од обврски ќе заборави на момент да речеме дека нели доаѓа последната среда, меѓутоа ќе се појави прекрасниот дизајн. Нели кој што го најава секој нов наслед и критична маса, знаеме дека Скопје повторно ќе пулсира во велосипедската авангарда, така некако ви го доделивме епитетот утро. Ао! Да. Јована, што ќе се случува еве во среда, може да најавиме турата или рутата и сите оние кои што ние денеска некако ќе ги мотивираме да дојдат, да ви се придружат и заеднички да прославиме 5 години, бидејќи после тоа има журка за сите. Тоа има журка, да, па роденден да прославиме како што е редот. Значи во среда е 61-ва критична маса поред, секој месец за тие што не знаат, секој месец последната среда во месецот возиме критична маса каде што на кратко време ги окупираме улиците, многу точаци на едно место за да бидеме видливи, убава окупација на градот. Да, убава окупација на градот за да им покажаме на другите дека можеби кога сме раштркани не гледаат и им се чини дека сме малце. Меѓутоа, да, кога сме во низа сме многу. Рутата ќе почне во 5:30 се чекаме на градскиот плоштад, ќе возиме низ Скопје, завршуваме во парк на школка, каде што ќе има роденденска прослава, ќе не пуштаат музика Шурбе, диџеј Гоце и диџеј Славе, ќе се журкаме до... Са не до раните утрински часови, зашто е работен ден. Да. Сензибилитетот. Сензибилитетот на овие музичари нели кореспондира дефинитивно. Да, да. Скопје баш време да видат такви диџеи кои што се... Да, на точак цело време да ни Скопје може да ги видите. Знам дека на почетокот, ние спомидаме со цитите дека вие бевте на некој начин иницијална каписла на некој начин за и Велоград, за еве првиот семафор честитки ќе се честитаме. Може мала патека имаме од 100 метри, меѓутоа чекор по чекор. Да, да. Да. Чекор по чекор. Јас се сеќавам пред 4 години 5 кога ја започнувавте оваа идеја, најдувавте знам дека многу почесто на нервозни возачи кои нели упатуваа пцовки и така натаму, меѓутоа полека мислам дека го диктираме го темпото со вас. Вие задоволни ли сте од овие 5 години искуство кое што со кое што се соочите па и предизвиците меѓу другото? Вага сега. На крајот на денот, да, задоволни сме, бидејќи очигледно дека во 5 години многу се смени. Скопје во 2012-та, да, и 2017-та сутем поинаку. Се гледа дека повеќе точаци има, попријатно е за возење, може гледаме мајки со беби, некои што порано беа непостоечки, да не кажам ретки. Да. Ама сепак дека сме задоволни целосно, не, бидејќи разбира се многу споро темпо. Скопје можеше да биде многу подобар град, но има простор општините да се направат полека-полека да го стигнеме тоа темпо што треба да го брзаат работата. И следни стратегии може би. И следни стратегии, да. Мислам, факт е дека во моментов се работи на велосипедска инфраструктура како што никогаш порано не се работело. Меѓутоа, темпото со кое што се работи и финансиите кои што се инвестираат во тоа се навистина мали и навистина споро. И ако ние сакаме да бидеме вистински Велоград, мора од властите на секој ниво да има многу повеќе буст за за да ги мотивираат луѓето, зашто пред се на луѓето им треба безбедна инфраструктура за да можат безбедно да се движат од кај да решиле до кај да решиле. Тешка ли е комуникацијата ете на пример со градските власти, со вие функционирате на ниво на цела Македонија, поточно има нели критични маси кои што се случуваат и во други градови, некако ги потиктавте луѓето да прават нешто, да возат, да си купат велосипед, макар и нека е нели најефти, не е битно каков е, да се качат и некако да се развија таа насока. Комуникацијата и работите велиме се одвиваат споро, но
Да. Не би рекла дека е тешка комуникацијата. На почетокот мислам дека беше тешко да се најдеме на пола пат со сите власти, значи не само со градските, со сите воопшто, од секаков вид на администрација, за да им објасниме дека ние сме поборци за урбан велосипедизам, бидејќи велосипедот се гледаше како рекреативно средство, како спортско средство. А сега веќе после толку многу години и со станчење, да, и како задолжително превозно средство, сега после толку време на властите веќе има јасно за што станува збор и морам да кажам дека следат, веќе почнаа да следат светски трендови за како тоа го прават, нели, хероите во велосипедските градови, мислам како да ги речам. Баш хероите. Западните развиени градови, така. Да, развиени, на Амстердам, Копенхаген. Да. Тоа навистина се херои. И ги пратат тие трендови, пратат што прават таму и гледаат колку може тоа да се реплицира во нашите услови. Јас секој желам дека веќе се служите Јован и Дарко, секој треба едукација на луѓето. Луѓето не знаат како е во големите развиени метрополи, ке речат: "Е, добро, нели Европа и светот." Меѓутоа треба да го диктираме полека темпото, сепак тоа се млади луѓе на кои што треба да им се понуди она баш убав дух во Скопје. Тоа е многу погрешно кога луѓе викаат: "Е, ама Амстердам е друго." А Амстердам бил полош од Скопје. Да. Стварно, тесни улички. Амстердам, значи пред да стане лидер во урбаниот велосипедизам, бил полош од Скопје. Колите го имале комплетно градот, значи окупирано на сите страни, и имало повеќе смртни случаи на улиците, значи коли што имале прегазено пешаци и велосипедисти, отколку што има Скопје. Меѓутоа, со многу јака волја на градските власти кои што рекле ова мора да запре, успеале и тие најдувале на истите проблеми како што не сме најдувале сега. Се бунеле луѓето, немаме каде да паркираме, немаме каде да возиме, меѓутоа тоа се. И пред и потоа ги гледа фотографиите пред некој ден, навистина е радикална разликата. Да. И она што е интересно, можеби минатиот пат го споменавме дека буквално од каналите на Амстердам и ден денес се вадат велосипеди, да, како ѓубриво. Се велам од што толку многу градот има, се краде и покрај се, значи дека сите се соочуваат и покрај се, нали, со проблематики. Овие се фотографии моравме да ги извадиме од вашиот профил на Точек и да честитаме официјално на македонските граѓани за првиот семафор и оваа мала лента, да. Почетна фаза. Иде, што за вас значи ова после 5 години? Видете, значи ние допред колку недела две кога беше првпат кога се направи лента, бележавме тренд на проширување на улиците и одземање на зеленило на сметка на широки ленти, широки булевари. На пример, баш овој булевар е таков. Ова беше булевар кој што беше порано по две ленти двете страни, во средишно зелено феноменално со пешачка, со сенга. На времето Аркадија се сеќавам. Да. Ги секоја тие дрва, таму самата жештина што ствараше на асфалтот, соседите не можеа да живеат од само што е жешко. Да. Ова е прв пример на булевар да се одземе дел од коловозот, да се направи некој за некое друго превозно средство. Значи дали е пешакци, дали е автобус, дали е точак, не е важно. Колите се ставени првпат на некој место што не е приматот. Овдека е 3,5 метра беше, 3,5 метра беше по лента. Имаше 3 ленти. Сега се уште има 3,5 ленти. Пардон, 3 ленти што се со 3,25 метри ширина. Значи смалени се по 25 сантиметра секоја лента. Се уште има простор за колите, пошто отприлика се 2,7 широка една кола. Значи има простор за колите, но бидејќи нема толку многу ширина, не може толку многу брзо да возат, да се буткат една во друга. И сега и е успорен со обраќајот, и има лента за велосипедисти. Добро за комшиите, веќе никој нема да им свири кога вози 150 на саат со таква брзина, а плюс имаат ти во собраќај до нив што се точаците. За тоа е мал успех. За жал ке беше боле да биде тој булевар со зеленило во средина, но во случај Овчекор, па Чекор може да таму ќе стигнат. Може после ќе трна целосно на лента, кој ќе видат дека нема потреба да има толку три ленти, па може ќе направат пошироки. Поширока велосипедка, да. Дарко, на какво ниво ни е велокултурата кај нас во Македонија? Порано на почетоците некако се повеќе луѓето се беа нервозни возачи и така натака, не дека сега нели не постојат. Но малку од малку е подобрена ситуацијата или? Па што знам, не знам како да кажам. Значи, тоа и многу зависи од човекот и во кој дел од денот возиш и на какви шофери ќе налеташ. Мислам дека има мини подобрување, но сепак возачите на коли, мислам дека се уште во најголем процент сметаат дека улиците пред се им припаѓаат на нив. Само и дека нивите. Да.
го имаат примарното место во сообраќајот. Мислам се уште многу малце застануваат на пешачки, поготово кога се сече велосипедска лента, не ни гледаат од страна дали доаѓаат точаци и така натаму, паркираат нели доколку нема столбчиња. Сведоци сме сега на Партизанска се секаде столбчиња поставени. Некако повторно има ситуации. Има ситуации каде што значи на делови од Партизанска се исечени тие столбчиња за да може некој да ги паркира колите или за да има пристап до дуќанот или не знам. Значи, пак не се почитува докрај. Не само што не се почитува, туку тие сметаат дека тоа парче од Партизанска е нивно, да. И јас сепак мислам дека треба навистина потребна и неопходна е добра стратегија. Јас не сваќам дека има стамбени објекти, односно луѓе кои што им треба паркинг плац, меѓутоа тоа навистина треба еден рецепроцитет, таа равенка успешна помеѓу градските власти и македонскиот народ. Да. Меѓутоа, она што ќе ве поздравиме дека на секој убав чекор, ама и ваш подем и пат, секогаш ги постирате убавите работи и нешто на вашиот Facebook, па поентирате каде треба оние круцијални работи да се поправат и така натаму. Наидовте на проблематики, може би, спомена Цеце, ете, и вие дека може би не била тешка таа корелација, меѓутоа, наидовте последниве години особено на аплаусот од истите? Тоа е работа што преска прашавте. Не е дека на почетокот беше тешка комуникацијата. Проблемот беше дека тие општински и градски служби, критиката на почетокот ја сваќаа како напад. Но после тоа успеа да сфатат дека таа критика дека повеќе совет. Нешто добро. Да, дека ние не го правиме тоа за конфронтација со нив, туку им даваме совет како треба да изгледа тоа. Буквално работата без пари ја прави некој. Нас ни е чест да им дадеме нив мислење кое што после некој го искористат, ќе направат подобар град и за нас и за нив. И тие поентираат со тоа и ние се добиваме велопатеки. Заради тоа требаше време да се смени таа парадигма на размислување дека оваа работа правиме за нив и за нас. Не е само да се нападјаме. Како град Скопје, како прв почна да применува некој од работите, така и другите општини за Македонија почна и самите да прават велопатеки и да прошируваат како што треба за велосипедисти. Заради тоа требаше време да сватат само дека тоа што го правиме е за доброто на сите и за нас и за нив и за другите. Каде освен во Скопје е така инвестирано и те, во однос на велопатеки во останатите градови? Па во Прилеп знам дека има доста инвестирано, да, во Охрид, исто, во Охрид има сепарирана лента целосно со столбчиња. Да. Исто на пример има две општини кои што не ги знам кој беа точно, една околу Струмица, друга околу Битола, кај што така има субвенција за точаци. Нели ги почна општина центар пред четири години. Да. Сега Скопје ги дели и тоа може да ги кажам на граѓаните ако сака дека ако сака да купа точак, може да аплицира, така? Да. Ако сте од центар, може да аплицирате во самата општина центар, ако сте од било кој друг општина од Скопје, Гази Баба, Карпош, Аеродром, аплицираат во град Скопје, кај што може да добијат субвенција од одреден процент. Нека проверат на вебсајтот на општините ќе видат. Мислам дека 50 на евра помош од град Скопје што не е мала работа. Да, Цеце, нема потреба да купуваме не знам какви модели за да речеме да се вози критична маса за градското. Ако дочекот чини 200 евра се купи цакум пакум со се со калници со амортизери со што опрема. 50 евра помалку се дадат, ќе си купат подобро светло, подобра сајла. Оние гаџети што би рекле ние, да што го красиме велосипедот да биде поинтересен за нас. Имате некоја информација како се движат барањата? Јас знам дека навистина било гужва во град Скопје и дека тоа е за поздрав со оглед на тоа што се мотивираат луѓето да си купат велосипед. Можеби ги немам точни бројки, ама мислам дека на 22 мај има 800 апликации, а мислам дека почне на 10 мај или така нешто. Има многу, значи заинтересирани се луѓе, да. Сакам да кажам да побрзаат тие што сакаат да купат, дека треба аплицираат на време, бидејќи не е тоа бесконечно, што може побрзо да ги земат. И ќе потсетим уште еднаш дека овој пат не станува збор само за центарците, а овој пат станува збор за. А мислам дека и центар има чисто. Центар има се уште, се уште. Да, градски. Имаше две други општини кои што не знам кои беа, тие руралните средини што беа околу Битола, на другата околу Струмица. Значи сакам да кажам дека и другите општини во Македонија го следат позитивниот тренд. Дај Боже другите може утре да има и Прилеп, нормално, и Битола, да. И Охрид, и да, една идеја. Бидејќи мојата рута е секогаш Лисиче и Карпош 4, нели, впрочем, каде што е и лоцирана Тилма телевизија, и обично јас моментално наидувам на потешкоти и дури на кејот на реката Вардар, бидејќи се повеќе имам мотоцикли кои што го попречуваат движењето на веќе ролерџи и велосипедисти за кои што е намената. Убаво спомена Јована, доволно што се ги имаме булеварите на располагање, сега и кејот да го узурпирате малку неприфатливо. Мислам дека еднаш дел од вашата следна можеби критична маса треба мало кручен низ кејот. Ние сме возеле, мислам дека една критична маса возевме како знак на револт дека се имаше еден мост се прави во Карпош 3 за болница, така, така. Што побрзува. Ние бевме дури сведоци пред некое време
време кога камион беше спуштен на шлепер со 16 тркала огромни на патека што е направена да држи точаци од по 50 кила. Таков тонски тој сака поминува на таа патека ќе прави направи бразди. Заради тоа може да постава солнечен ужин. Јас верувам дека може би инфраструктурно може треба да се санира некаде на патеката, меѓутоа шлепери никако не дозволиво да се ставаат на таа патека. Бевме сведоци на тоа, одма реагиравме до град Скопје, после не знам што стана, дали ставија столбчиња. Ама пак работата, ако сака повторно може да ги скрши. Треба полиција и таму да стои. Како што стои на булеварите, така треба и таму. Моторцикл што вози 100 на саат, таму што чади позади не е дозволена. Спортско рекреативна патека е тоа. Да не забораваме дека загрозени се дечиња кои што се рекреираат, мада да се рекреираат меѓу другото. Еве како изгледа за гледачите, може би оние кои што се уште во овие 5 години не успеле да се приклучат. А сигурно мислам дека низ овие 5 години не забележале. Дека сите можни мали кјошиња и големи булевари. Да, буквално сите мала низ Скопје. Како ги правите луѓето најчесто, Дарко, Јована? Зависно од темата. Дарко е задолжен обично за рутина. Бидејќи се рече се секоја има некоја новитет во секоја. Прво важно е граѓаните да ги видат деловите од Скопје, кај што не бил дале. Бидејќи јас многу другар јам што во живот не биле во Чаир. Чаир постои огромен дел од Скопје, ама никој не бил. Бил во Капиштец, бил во аеродром. Да. Да, тоа е добра поента. Јас еднаш така залутав со вас на кај Усје. Секевам пред можеби 3 години. Тоа живот го немам видено. А многу да, извинете, прекинувам, ама секогаш вела дека најдобро градот се запознава на велосипед и тоа е многу добра поента. И сакам тоа да го видат. Не само да кажам дека многу важно дека почнуваме и завршуваме што може по центарски. Бидејќи некој дел од градените, да речеме, не би сакале да завршат во Усје па да возат до Влае, значи гледам биде 5, 6, 7, 8, 9, 10 километри, зависи зима се пократки, лете се подолги. Во лето завршуваме во паркови, во пролет завршуваме да речеме на Калека, што има супер стеди сонце околу 7 сада да се гледа као заоѓа, па се правиме тука. На Гази баба на Ридот еднаш да вршим кога се и тоа место јас до тогаш го нема видено. Јас го нема. Огромен парк е. Огромен парк и преубаво место, многу блиску во центарот, централно подрече. Да, а ете малку луѓе го познаваат. Сите скопски населби ги имаме пројдено, освен, за жал, Драчево и Шутка. Значи, за Драчево не знам колку време планираме да направиме нека рута која што ќе заврши во Драчево, па после да организираме заедничко враќање. Меѓутоа, многу е далеку, а тој пат до Драчево што оди е многу опасен, таму коли возат и камиони многу брзо. Се копат за 3 години го прават. Се копа и се некако се предомислуваме заради безбедноста, зашто доаѓаат и мали деца, доаѓаат и постари луѓе на критична маса, да не им се грузиме безбедност. И затоа сега во среда, тие што ќе сакаат да дојдат, да знаат, ќе возиме по булевари, ќе бидеме видливи, возиме споро, со брзината на најспориот, дека може да дојдат и постари луѓе, и дечиња мали, безбедно е. Верувам, меѓу другото и се грижите дека се случува рутата, нели, да го обезбедиме како што треба просторот, па да не го зарпираме и за точно има ленти, не земеме цел булевар, земеме само десна лента која што не припаѓа на нас. Да, и се надеваме дека колите се така сваќаат дека ова е само 40 минути во еден ден од месецот, дека не бидат нервозни, дека ако во среда од 17:30 до 19 часот видат голема колона на точаци, дека нема нервозна сфера, тука дека ќе спираме со поддршка. Тит, браво ако треба нека кажат само. Почесто, со раката надвор. Да, се почесто, оно што особено ми влева некако убава возбуда на душава е кога ќе најдат. Ја многу често кога сме возели критична маса и знаат дечиња мали на своите родители. Мамо, мамо, еве ги точаколјупците, држите ме права. И тоа е таа една ваша мантра која што некако се провлекува сиве овие години. Позитивно велосипедско тркало кое што пулсира во Скопје. Дај Боже да мислим да. Да. Ви се зголеми ли бројот на следбеници, дали од година во година или од месец во месец има се поголем број на луѓе кои што доаѓаат на критична маса и луѓе кои што се некако дел во вашиот тим? Вие сте неформална организација, но може било кој веројатно да ви се приклучи, да придонесува и да волонтира. И бројот на луѓе кои што ние сме малте не фиксни со тоа што се приклучуваат од време на време некој, па некој ќе стагнира зашто има други обврски, па доаѓаат луѓе, меѓутоа малте не сме фиксен број на луѓе. А бројот на луѓе кои што доаѓаат на критична маса исто варира, со тоа што многу сме стрикни дека постојано гледаме нови луѓе кои што доаѓаат. Значи доаѓаат луѓе на пример кои што возат критична маса 2-3 години поред и
тие и онака се на велосипед, значи го користат велосипедот како превозно средство и може би им станува досадно, може би немаат време, не знам, меѓутоа на нивно место доаѓаат нови луѓе кои што стануваат редовни возачи на критична маса, па почнуваат да го користат велосипедот како превозно средство, така да бројката на луѓе веќе на критична маса не е толку многу битна како што ни беше порано, за да бидеме видливи, колку што е битна комуникацијата со властите и што сега тие прават на тема урбан велосипедизам. Yes. Но, важно не е ова сега во среда критична маса, бидејќи роденденска, нека биде помасовна. Да дојдат што повеќе луѓе, да дојдат мајки со дечиња, со татковци, цели семејства, ако имаат баба дедо некој кој што знае дека може да дојде, цело семејство заедно, да. Временските прилики колку што гледаме испоред метеопрогнозите, сонце, треба. Ќе биде топ време за жука. Време за љубов, за пролет, нека симпатија, нека пишува симпатија, ајде да возиме тоа што си заедно таму. Во среда овој пат нека има што повеќе, нека има многу луѓе, а ако некој не може да дојде, нека на забавата, после тоа од 7 сад во парк таму се забуваме заедно. Знаеш што ми текна сега? На првата критична маса бев со точак поземен или изнемен од град Скопје. Скопје. Да. И така ја добив желбата да возам велосипед. Верувајте ми дека вие бевте на вистина... Верувам дека многу луѓе сте мотивирале. Јас сум дури сведок на луѓе кои што научиле да возат велосипед за да можат да дојдат на критична маса. Верувате дека така, еден од тие ваши фанови сме и јас и Цеци, односно кинематографска филма. Уште само за крај да го кулминираме во прекрасен разговор со велосипед на работа. И тоа не е воопшто мала релација која што ја возим, меѓутоа како планирате, се надам дека никогаш нема да се откажете, меѓутоа како планирате да надополнувате приказната? Има некакви идеи? На некој начин, не знам. Приказната, мислам дека пред се сакаме да се движи во насока на градење на безбедна инфраструктура. Значи, наше е да едуцираме и возачи, и велосипедисти, наше е да мотивираме, наше е да повикуваме, наше е да им да укажуваме на бенефитите од велосипедот, здравствени, еколошки, економски, секакви. Меѓутоа, ние не сме тие кои што можеме да го направиме градот побезбеден и подобар за возење велосипед. Тоа е задача на градските и на општинските татковци. Ние ќе ви заблагодариме од оваа страна како фанови што постоите, навистина и што донесовте еден убав ваков убав група ентузијасти што се залагаат за велоскопија. Тоа е многу убаво кажано. Се надевам дека уште долги долги години ќе се дружиме и ќе славим убави родендени и дека Скопје навистина ќе го направиме еден велоград на кој што ќе му завидуваат многу. Јас се надевам дека ние ќе станеме велоград кој што ќе ги има проблемите што ги има еден Амстердам или еден Копенхаген, да вадиме од Вардар точат. Да вадиме од Вардар точат, да имаме хаварисани велосипеди во улиците, дека за такви проблеми ќе правиме градски парк да не избориме дека навистина се случува и низа фатални ситуации. Да. Конкретно таму да лодираме и благодариме што имаме можност да се заедно со вас. Заедно ќе правиме зрн-зрн улицата, уште еднаш потсетуваме 17 часот и 30 минути на плоштад Македонија и завршната рута, односно забава ќе биде на градскиот парк, како што споменавме со одлични диџи имиња, забава можеби не до рани турски часови. Ама доколку што е потребно за да можеш безбедно на велосипед да си доеш дома. Да се доеш дома, да. Ви благодариме уште еднаш. Претпоставувам дека сега со велосипедите на работа ќе се упатите. Да. Се гледаме во следна прилика повторно. А ние се гледаме со нашата публика, се до 12:30 продолжува денешната утринска на Телмо. Останете со нас.